Јулија Крстева е новата жетварска убавица која годинава ќе го ожнее првиот сноп на оризовите полиња во село Мојанци, со што ќе го означи почетокот на жетвата. Ово доделување на награда е нешто навистина прекрасно и голема чест за мене. Со изборот на жетварската убавица започна 23-тото издание на Кочанските денови на Оризот. Делот се на кешната манифестација беше и концертот на Народниот оркестар при музичкото училиште Сергеј Михајлов од Штип и етногрупата Макам Истанбул од Турција, кои во Кочани се гости по вторпат. Бурада табики, бурада аркадаштерм бар. Имаме пријатели секако во Кочани, освен пријатели, тие не ни се веќе пријатели, ни стана браќа. Нашата и цел е да имаме братство и единство. Освен во Кочани, значи нашите гости, они доваѓаат во Турција, престојуваат во Турција, имаме заеднички проекти и заеднички соработуваме. Годинашното издание Денови на Кочанскиот Ориз ќе има и хуманитарен карактер. Музичката вечер ја заменивме оваа година со хуманитарен концерт кој што сакаме да го намениме за нашиот сограѓанин Даниел, за негово лекување. Тоа ќе се случи на 21-ви во недела. Истовремено имаме аукција на слики од ликовната колонија. Инаку во склоп на Кочанските денови на Оризот годинава се предвидени неколку театарски представи, фолклорни концерти и промоции на книги.